Кайдечинева, еден ден кога ќе одрастат, ќе застанат на здрави ноги, па и они може ќе го земат мојот пример. Секоја куќа, секоја детка што има детенце да се помогне, било во село, било во град, било во некој на улица, ако гледаш, знаеме дека има и по семафориве дечиња се просат и на нив сакам да им помогнам. Скупски бирбер со традиции и работник од Кривопланичкиот рудник Булмак. Пред новогодишните празници стануваат дедомразовци и со свои пари купуваат и делат пакетчиња за ранливите категории дечиња. Извоте. 45 годишниот Игор Стојанов од Крива Паланка по традиција посетува социјално загрузени семејства. Во трошната куќа на семејството Младеновски со 8 дечиња, тој се подсети на своето несрекно детство. Како едномесечно сираче израснато од мајка која едва и врзувала крај со крај, Стојанов се подсетува на детската среќа за чоколади и играчки, па сега неговата мисија е да израдува што повеќе дечиња онолку колку што може. И јас сум дел од нивната судбина, као дете, скоро исто имам живеано, највише ме по, како да кажам, највише иницијатива и морал ми даде тоа, моето детство и нивното детство се поклопува скоро исто. Од тука да кренам и да одам што подалеку и да посетувам што повише вакви дечиња. Хуманата мисија на Стојанов ја дели и бирберот од Скупски аеродром Али Февзи. Во неговиот дуќан кој постои уште од 86-та, доаѓаат социјално загрозени родители и дечиња за да си подигнат новогодишно пакетче. Оваа година собрал донација од 600 пакетчиња, а хуманата акција ја прави повеќе години. Новогодишните празници треба сите да ги дочекаме срекни и весели и да сме обединети. Радоста не препознава вера и нација, вели фризерот Февзи. Детенцето кој ги добие едно пакетче, мисля дека си му дал све од животот што најбогато, зашто во таква ситуација живееме. Се надевам дека како мене, како Али, како некои Робет, Баже, ќе испадне повеќе луѓе во Македонија, ќе имаме вклученост, ќе имаме обединување на народот, ќе нема да гледаме на вера нација, да се помагаме еден на друг. Обштествено одговорни компании му помогнале со донации, а тој повикува граѓаните масовно да се приклучат кон вакви акции за да им се разубават празниците на сите дечиња. Дуќанот на Февзи сведочи за спомени стари повеќе децении. Тој го наследил занаетот од неговиот татко, а татко му пак од неговиот дедо. Освен улогата на хуман дедомраз, тој важи за голем хуманитарец во поширока смисла, веќе препознатлив кај народот. За катастрофалниот земјотрес во Турција, тој беше главен организатор на хуманите акции што се испратио земјава за што се закети со државната награда Мајка Тереза. Игор и Али, најголемите дедомразовци на целиот свет се од Македонија. Раците немаат пакетче за секоја дете во земјава, но двајцата ја делат истата желба. Народот и компаниите масовно да се вклучуваат во хуманитарни акции за подобро утре на сите.